Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ е партија со долг од 8 милиони евра, а Христијан Мицкоски е стечаен управник на најнедомаќинската и најрасипничката партија. 11 години ВМРО-ДПМНЕ, предводена од диригентот Никола Груевски и извршителот Мицкоски, ја пустошеше државата, ги задолжи и ги крадеше граѓаните. За време на режимот, бруто надворешниот долг на државата се зголеми за над 5 милијарди евра. Од 2,5 милијарди евра во 2006 година на 7,7 милијарди евра во првиот квартал од 2017 година. Во истиот тој период, ВМРО-ДПМНЕ, додека граѓаните осиромашуваа, ВМРО-ДПМНЕ изгради луксузен дворец, символ на нивниот криминал и корупција. Сега истата таа партија има долг од 8 милиони евра, од кој, според сопствено признание, голем дел е направен токму за време на претходното раководство. Замислете што би се случило кога овие недомаќини и расипници, извршителот Мицкоски и азилантот Груевски, повторно би се доближиле до државниот буџет. Колку нови милијарди евра би ја задолжиле државата за нивните криминални проекти? Затоа граѓаните на 12 април нема да дозволат Груевски и Мицкоски повторно да ја задолжуваат и ограбуваат државата. На 12 април граѓаните гласно ќе порачаат: режим и криминал никогаш повеќе. Ви благодарам.